Ние, граѓаните на населба Трајаново Трло, изразуваме незадоволство поради загрозувањето на нашата животна средина. Во и околу нашата населба постојат три големи и од 5 до 10 помали нелегални депонии. Загадени се плодни шумски земјишта, зелениот појас над населбата, површини блиску до улиците по кои поминуваме секој ден, соочени со неподнослива реа, газејќи по растечени фекалии. Факт е дека депониите се создавани со години и прашуваме на што се должи непочитувањето на институциите сѐ во ова време. Органите кои се одговорни за заштита на животната средина должни се да ги спречуваат, контролираат, намалуваат и санираат сите облици на загадување на животната средина. Нашиот однос кон животната средина е однос кон заедницата. Од незаинтересираноста на институциите кон сѐ што ги повика на одговорност и дејствување се гледа и арогантскиот однос кон животната средина, а со тоа и кон заедницата. Како цивилно друштво сведочиме дека одговорноста кон животната средина кај поединци отсуствува, но со тоа е загрозен квалитетот на животот на стотици граѓани кои бараат системот за заштита на животната средина застапуван од локалната власт да им обезбеди право на живот и развој во животната средина. Изразуваме незадоволство поради многократното непостапување на институциите по пријави од нас граѓаните за неконтролираното палење кабли, гуми, пластика и токсичен, тежок отпад кој го загрозува нашето здравје и поради нетранспарентните процедури за санкционирање на сторителите. Бараме од локалната самоуправа и Инспекторатот за животна средина постапка за рекултивација на загаденото земјиште, чистење на сметот, пошумување, редовни контроли, ригорозни казни, непопустливо постапување против сторителите. Бидејќи право на здрава животна средина е уставно загарантирано право во поширок контекст и право на целокупното здравје за секој од нас, бараме и ќе бараме одговорност од надлежните сѐ додека промените за здрав животен амбиент не ги почувствуваме во воздухот.